Имавме многу корисна посета на Португалија. Имав одлична средба со мојот португалски колега Жао Гомеш Кравињу. Ова е прва посета, прва официјална средба на еден наш министер за одбрана со португалски министер за одбрана, и тоа после, еве, веќе 30 години наша независност. Португалија беше една од земјите членки на НАТО која прва ги започна процесите на ратификација на нашиот НАТО договор, и ние тоа уште тогаш инсистиравме дека е гест на голема пријателска поддршка и шанса за збогатување на нашата билатерална одбрамбена соработка. Затоа на денешната средба буквално разговаравме како да ги збогатиме одбрамбените односи и како да поставиме шанса и за поголема политичка соработка помеѓу нашите две земји. Веќе како држава предложивме договор за одбрамбена соработка, кој што од португалска страна беше поздравен. И јас очекувам дека набрзо ќе можеме да го потпишеме овој договор, а и набрзо ќе можеме да го поздравиме и да го пречекаме мојот португалски колега кај нас дома во Северна Македонија. Уште денеска договоривме дека првите чекори во нашата билатерална одбрамбена соработка ќе бидат заеднички вежби помеѓу нашите специјални сили, но исто така и зголемена соработка во делот на сајбер одбраната. Тема која што е важна за сите членки на НАТО, но тема која што е особено важна како за нас, како 30-та нова членка на Алијансата. Имавме прилика да разговараме и со директорот на Центарот на НАТО, Агенцијата за комуникации и информации, токму тука во Португалија, и да зборуваме за дополнителни шанси за нашите вработени во Министерството за одбрана и во армијата, кои што добиваат навистина одлична обука на теми кои што се важни и за сајбер одбраната, меѓутоа и за комуникациските системи во нашата институција. НАТО членството ни го понуди ова како нова шанса да ја збогатуваме одбрамбената, но да ја збогатуваме и политичката соработка со земјите кои што се важни во НАТО, но и земји кои што се важни во Европската Унија. И таа шанса и овој пат ја користиме. Да покажеме дека Северна Македонија е држава која стои на договореното, дека е држава на која што може да се смета и дека е држава која што вложува во својата одбрана, но вложува исто така и во вредностите на Алијансата. Ми беше навистина задоволство што оваа шанса максимално ја искористивме и во средбите со сите институции кои што се дел од одбрамбениот португалски систем, покажавме дека имаме и желба, и знаење, и интерес за поголема соработка.